Денеска во полициската станица Кочани се одржа првата крводарителска акција за оваа календарска година, на која се јавија 30 полициски службеници кои доброволно даруваат крв. Крводарителската акција се одржува во соработка со Општинската организација на Црвен крст Кочани и Институтот за трансфузиона медицина од Штип. По плану и програмата за 2017 година, денеска спроведуваме крводарителска акција во полициската станица Кочани. Ова е прва крводарителска акција за 2017 година. Плану и програма што го имаме добиено, ќе уследат уште две накнадно за до крајот на оваа тековна 2017 година. Секогаш идеме на тоа да ги ангажираме и да ги мотивираме младите полициски службеници. Сега имаме нови млади полициски службеници и со големо задоволство можам да кажам дека сите се имаат пријавено, сакат да дојдат и да даруваат крв. Сетики секогаш настојуваме постарите, па да дојдат и помлади, за да има кој да ги замене и постарите, така да во текот на оваа крводарителска акција имаме доста пријавено и млади полициски службеници кои сакаат да даруваат крв. До крајот на 2017 година, според годишниот план за работа на полициската станица, е планирано да се одржат уште две крводарителски акции.